Полицијата ги запира возачите за да проверат дали знаат да укажат прва помош. Некои го положија тестот и добија подарок од Црвен крст, а имаше и такви кои не знаја како треба да постапат кога ќе најдат на повредено лице во сообраќај. Возачите кои ги анкетиравме не знаја да објаснат што треба да направат за некому да укажат прва помош. То треба да се направи? Да се помогне. Ама како на што првен, кој е првиот чекор? Знаете што треба да се направи? Дали ќе може да пристапиш да покажеш? Ако не да објасниш, покажи на дело. А ти те? Ну, види. Иако возачите пред да добијат дозвола мора да положат тест за прва помош, сепак со текот на времето забораваат како треба да постапат кога ќе најдат на учесник во сообраќај кој се здобил со некаква повреда. Се однесува пред се на 4 основни чекори кои што секој од нас треба да ги знае кога ќе најде на сообраќајна незгода или незгода во домот или незгода во работното место. А тоа е обезбедување на просторот, веднаш да се сврти бројот на брзата помош, ако има крварење да го супреме крварењето, ако лицата е во бесознание да се сврти во странична положба. Тоа воопшто не е тешко, многу лесно може да се научи. Инаку Црвен крст одржа вкупно 120 обуки за укажување прва помош. До крајот на август 4500 лица го повторија нивното знаење околу првата помош. Месецов во фокус на обуките ќе бидат средношколците како идни возачи.